пред да станам татко, и кога дознав, свесен бев дека првите месеци од животот на детето се најбитни во создавањето на близина и врска со родителите, и сметам дека тоа е основата за се понатаму во животот. Донесовме одлука да користам породилно отсуство 6 месеци, кое е кај нас во државата, за жал. Таткото може да го користи ако мајката се откаже од него. Најдобро би било породилното отсуство да биде поделено меѓу родителите и да биде договор во зависност од нивните потреби. Сметам дека клучни се моментите секој татко уште порано да почне да се грижи за детето. Од моје лично искуство, мојата керка до ден денес бара да ја заспивам, да ми се обраќа често пати. Суштината е дека родителското отсуство не треба да биде само избор на секое семејство, туку тоа е непроценливо искуство и моменти кои што не ги мемам за ништо во животот.